Од 1 јуни ќе започнат уписите на првачињата во тетовските училишта. Требаше да се реализираат од 1 мај, но заради ситуацијата со коронавирусот, уписите беа одложени, а ќе траат до 15 јули. Училници има. Основните училишта се подготвени за примање на првачињата, вели Ахмет Ќазими од секторот за јавни дејности. Училиштава се подготвени за прием на првачињата. Направени се комисиите кои што ќе извршат упис на ученици во прво одделение. Средено е и со бројот на училници на кои што ќе бидат прифатени учениците. Од друга страна се формирани и комисиите кои што тоа ќе го реализираат и очекуваме да бројката која што е предвидена оваа година да се упишат во прво одделение, дека ќе се реализира во што поголем број. Бројот на ученици што треба да се запишат во прво одделение е 1739 ученика во Тетово и селата кои што се од општина Тетово и се надевам дека околу 1200 ученика ќе се запишат во прво одделение. Родителите на првачињата ќе треба да се обратат во училиштата за да се изврши уписот на детето. Што се однесува до средните училишта пак, уписите исто така се извршуваат лично, но дел од нив нудат запишување во средното образование и по електронски пат. Сѐ уште немаме некоја промена на правилникот за упис во прва година и за средно образование, училиштава се подготвени да ги примаат учениците. Веќе е во тек кампањата која што се реализира онлајн во основните училишта за приемот на учениците. Се направени и комисии кои што веќе работат на тоа. Реализирани се и кампањи во училиштава. Тие се реализирани преку интернет, онлајн. Документиве и таму е потребно лично да се достават, но ако ќе има некоја промена и за тоа благовремено ќе бидат известени основните училишта, како и сами матурантиве кои што оваа година ќе се запишат во прва година. Бројката на полуматуранти годинава во Тетовско е околу 2000. Бројот на слободни места во прва година од средното образование изнесува 3680 ученици. Предвидено е да се примаат по 34 ученици во еден клас, а бројката на оние ученици кои го завршуваат средното образование исто така е околу 2000.